Зелената агенда, значи, не е нешто ново, тоа се зборува, прво се поместуваше датумот, сега е некаде начално 2030, но не знаеме дали тоа ќе го достигнеме. Во поглед на зелената агенда, јас само би рекла дека се е возможно, затоа што и Словенија ги имала истите притисоци, пошто најчесто се споредуваме ние како земја со Словенија, според големина, според број на население и според географско релјефни површини, ако можела да ги искористи предпристапните фондови за Европска Унија и да се трансформира во зелена држава, како една од најеколошките држави, особено со пример на главниот град Лјубјана, тогаш може и Македонија. Меѓутоа, потребна е волја и потребна е, според мене, стратегија. Ако, еве, го земеме градот Скопје како пример, првичен пример на, во однос на тие зелени агенди, некако политиката е таа што го диригира неговиот развој, односно не развој, односно доколку еве имаме градоначалник како што имавме во случајот, имавме градоначалник Петре Шилегов кој што воспостави некаква агенда во тој мандат кој што го имаше бидејќи претходно или претходниот градоначалник беше подолг период и беше фокусиран на сосема други агенди за градот Скопје. Во однос на јавниот превоз, значи зборуваме во однос на екологијата, во однос на гасификација, за да може полесно да се спроведе таа агенда. Се смени градоначалникот, дојде градоначалничката Данела Арсовска, која што кажа дека е во фокусот зелената агенда, меѓутоа реалноста е сосема поинаква. Ние не ја гледаме баш во целост таа зелена агенда која што се спроведува, веќе изгубивме 2 години од буквално од нејзиниот мандат. Со тоа изгубивме и многу во однос на таа целосна стратегија која што беше потребна, значи да се продолжи, зборуваме за јавниот превоз, за градбите, за чистење на депониите, за трансформација на депонијата Дрисла како една од најголемите депонии. Значи многу прашања беа отворени, да речеме, во тие предизборни кампањи, и ако имавме некаков план и стратегија, да речеме, почната од претходната во претходните 4 години, сето тоа се супре, затоа што некако имам чувство дека тоа за ине така се направи. И всушност градовите во Македонија, значи можеме за Скопје најмногу да зборувам бидејќи тука е живеам, страдаат на тие инаети, едната власт, другата власт, овие проекти, оние проекти, и не се искористуваат максимум и до максимум тие европски фондови кои што можеме покрај оној буџет кој што се издвојува од владата во однос на зелените агенди, некако не можеме да стигнеме и да постигнеме за да напредуваме. Кои се слабите карики на некој, слабите алки во целата оваа проблематика? Ова прашање е малку покомплексно, затоа што се однесува пред се на менталитетот, пошто истите тие луѓе, да речеме, знаат кога ќе отидат во некоја европска земја да бидат и такако еколошки освестени, меѓутоа кога се тука во Македонија, баш и не се толку еколошки освестени. Ова е, може би, едно клише што сме го виделе во реалноста како функционира. А зошто е тоа така? Стравот од казните во странство најчесто се случува. Мислам дека тука во Македонија има недостаток од ценење на ресурсите. Ние не ги цениме водата која што имаме како природен ресурс и ја користиме максимално некорисно, значи за вадење бавчи или слично. А сакаме граѓаните да бидат освестени во однос на посериозни прашања од типот прочистителна станица. Мислам сега да направите анкета, голем дел од нив ќе речат дека не знаат ни дека воопшто имало таков проект, пошто едноставно не ги интересира тоа. Може да се соочат со ова прашање од типот екологија кога ќе отидат на лекари кои ќе им речат а кашлате затоа што воздухот е загаден, или кога ќе се изреагира по Facebook воздухот е загаден или некои такви слични теми. Меѓутоа многу тешко самите може да се освестат со исклучоци, значи да не генерализираме, со исклучоци може самите да се освестат во однос на некои еколошки теми. Од друга страна, во однос, например, на рециклирањето, има многу луѓе кои што сакаат да рециклираат, меѓутоа немаат услови. Некако се е тоа едно со друго поврзано, меѓутоа, според мене, мислам дека плаќањето казни и плаќањето во високи комунали, колку и да звучи како непопуларна мерка, и мислам дека тоа ни една власт не сака да го воведе, токму поради тоа што е непопуларна, е еден од успешните модели во Шведска. Во Шведска за одржување вие во вашиот стан, сакале не ќе ли ви доаѓа сметка, да, точно таму имате селекција на отпад, воздухот е чист, имаат, буквално се стремат кон нула отпад, меѓутоа плаќате високи сметки за одржување, што не е само бришење во наводници кај нас одржувањето на зградите, се смета само на чистење на движичката површина и толку. Таму плаќате за одржување
Ова кое што вклучува, значи, селекција на отпадот, дистрибуција на отпадот до одредено место, па реупотреба на тој отпад. И се плаќаат исто така високи казни за непочитување, меѓутоа и свеста е зголемена. А на свеста, јас секогаш, односно, со години назад, зборувам дека треба да се работи од мали нозе, значи, буквално од дома, не само од граденка, туку од дома, и наместо да се гледаат цртани филмови кои што некогаш се, може би, со несоодветна содржина, да креираме цртани филмови, значи, почнувајќи од цртаните филмови, да креираме кои што ќе ги поттикнуваат. Имало емисии, не е дека немало, кои што ќе ги поттикнуваат малите деца уште дома, кога им пуштаме нешто да гледаат, на некои еколошки навики, значи да не биде тоа директно, а сега фрли го шишето, туку преку децата најубаво учат преку пример. Имаше, се сеќавам, кај ќерка ми пред икс години многу убава програма преку која што децата носеа пластични шишиња во училиштата, и училиштето кое што ќе измереше најмногу пластичен отпад за рециклирање добиваше некакви награди во форма на реквизити, опремување на кабинет по биологија, значи топки и различно. Децата беа премногу мотивирани, не знам зошто застана таа. Од вака неофицијално слушнав дека на вистина наставниците реагирале дека они не се собирачи на пластични шишиња и слично. И таа иницијатива прекина, а тоа беше една прекрасна иницијатива, затоа што дел од луѓето коментира дека веќе во околината нема пластични шишиња расфрлани, по училиштето нема пластични шишиња, па потоа им донесоа и за лименки, и за батерии, значи научија дека од ѓубрето може да се има корист, како што тоа го прават голем дел европски земји. Така да мислам дека е, ќе се вратам назад, значи мислам дека е потребно да плаќаме повисока сметка за отпадот, односно тоа кај нас во сметката е ѓубретарина и врзано е со водата. Мислам дека сега станува дел тоа од рамките на регулаторна комисија ќе се грижи, предпоставувам. Колку и да е непопуларно, меѓутоа факт е дека само казните и само повисоките сметки во однос на нешто може да го натираат граѓанинот овде да почне, значи, поинаку да размислува за сето тоа, затоа што, знаете, присмешно е, ние плаќаме највисока сметка дома ни е таа за телекомуникацијски услуги. И никој не касни, сите ја плаќаат редовно, затоа што ако не ја платиш, ќе ти ја исклучат. А сметки за вода никој не плаќаат и по 10, пошто сметаат дека сметката за вода е. Дури никој разбрав дека одат во предпријатијата да ја намалат таа ѓубретарина, пошто им била превисока во сметката. Ја се согласувам, значи стандардот на граѓаните е низок, не е тоа спорно, значи имаме ние случаи кои што се, нели, на границата со сиромаштија, со мали примања, со се нормално, секоја влада и секоја власт треба да има мерки за таквите граѓани. Сега па мислам дека и Министерството за труд и социјала дури има и евиденција кои се тие граѓани кои што може да се ослободат од некои сметки, меѓутоа голем дел од граѓаните, како што се направи оваа регулација, некаква каква таква со струјата, значи да има блокови, да не може еден да загрева базена, другиот е двај да се стопли дома или воопшто да нема да паѓа мрежата, така да може да се реши тоа и со тие сметки. Јас со тие информации што ги имам, Министерството за животна средина да работи во рамките на своите можности што ги има, бидејќи има недостаток на кадар, всушност на стручен кадар, барем од тоа што сме разговарале. Значи тоа, да, ние може би го замислуваме како едно огромно министерство или било што, меѓутоа капацитетите се тие, затоа што тоа е едно од министерствата кое што најмалку мислам дека вработува, а имаме и најмалку стручни луѓе кои што може да бидат таму. Истото важи и за инспекторатот кој што работи во рамки на тоа министерство. И јас колку што знам, значи редовно се оди на тие состаноци во Брисел, редовно се работи. Нашето законодавство е синхронизирано до некаде, значи се работи по неколку на неколку различни подрачја од типот на животната средина и пополека се одначува. Меѓутоа, мислам дека најголемиот проблем за нив е недостатокот на луѓето, како што кажав и предходно, затоа што да, тие политики се формираат, тие закони постојат, меѓутоа треба да се спроведуваат. А спроведувањето е една од најтешките задачи кои што ги има, а за спроведувањето на тие политики мислам дека не треба да се покрене само Министерството за животна средина, туку треба да се има огромна помош и од општините. Општините, градот Скопје, значи локалната самоуправа, затоа што тоа е прашање кое што ги засега сите.
можам да кажам дека помалите градови може би повеќе имплементираат од овие еколошки политики, пошто и во однос на тие ИПА програмите кои што ги користат, голем дел од нив гледам дека работат на правење, изградба на вила патеки, значи зелени површини, изградба на зелени површини, реновирање на некои паркови. Гледам дека тоа се спроведува и мислам дека во малите, во помалите општини, помалите градови, мислам дека полесна би била таа имплементација, но во секој случај треба да поминат и тие сектори од општините кои што се посветени нова, треба да поминат некои известни обуки за како да пристапат кон ова, кон овој проблем, односно кон постепено имплементирање на сите законски обврски кои што ги имаме. Затоа што вие, има една многу интересна ситуација сега ми текна. Например, фирмите треба да поседуваат еколошки сертификат, кој што во моментов Европската Унија го субвенционира. Ако е 2000 евра, тој сертификат го субвенционира и фирмите треба да платат 600 евра. Тие се уште голем дел од нив го немаат преземено тој еколошки сертификат. Тоа се однесува и на кафичите, значи во однос на кафулињата, во однос на цевките кои што треба да ги користат, дека не треба да се пластични, туку треба да се од она хартија што е рециклирана или било што. И чекаат последен момент. Сега, ние го обвинуваме граѓанинот, а вие бизнесмените кои што исто така треба да бидат еколошки одговорни и дури и поевтино име не размислуваат економски, значи прво. Ако нешто ти го субвенционираат, они се надеваат дека тој сертификат нема да им треба и ќе се укине. И треба контрола, значи зајакнување на капацитетите, поголем број на обуки, зајакнување на капацитетите на инспекторатот. Значи, сега инспекторатот, мислам дека има повеќе капацитет, има премногу работа едноставно и преку, како што спомна, и преку границите и сите тие ние работи кои што ние не ги гледаме, што не ги знаеме, што мислиме дека инспекторатот се грижи само за загадениот воздух или кој е најголем загадувач. Има многу работа, затоа се потребни капацитети и потребни се луѓе. А исто така ни се потребни и студии кои што... бидејќи екологијата е една гранка која што се развива, ние малце имаме студии кои што се однесуваат на овие одсеци, меѓутоа студентите се многу малку и тоа е една мала катедра. А е нешто што е навистина потребно не само, како што спомна Никола, дека ќе бидеме дел од Европската Унија, тук потребно е за сите нас, бидејќи последиците, а веќе ги чувствуваме сите по нашето здраве. Особено на респираторните органи. Уште еднаш за медиумите, како тие ги покриваат? Дали има интерес медиумски за ваквите теми? И во кој аспект, да речеме? Тоа што не ми се допаѓа, значи е што медиумите се имаат се помалку ресурси кои што, односно мал број на луѓе кои што се вработени и кои што некако стално се фокусирани на овие теми високополитички, а што ги велам, дневно што се случуваат и економските теми во однос на цените. Некако фокусот е на тоа, ама тоа некако трае подолг период. Предходно беше ковидот, предходно беше некои избори и секогаш има некои теми кои што се побитни од екологијата и овие еколошките теми така поминуваат во медиумите многу често и незабележани. Иако можам да кажам дека постојат медиуми кои што може да си го дозвола тоа преку кратки видео материјали и преку содржини кои што укажуваат на некои не знам употреба на некои еколошки средства, значи не знам некој возел велосипед, некој рециклирал, некој органски производи одгледувал, тие да речам имаат многу интерес. И мислам дека и таму недостига број на луѓе во повеќето медиуми, недостига број на луѓе кои што ќе може да ја покриваат, затоа што во некои од странските земји, да речеме како Хрватска, Словенија, ги земам примерите на Балканот, бидејќи сепак не се поблиски, тие имаат и посебна редакција која што се однесува на екологија и која што пишува за еколошките теми и на кои што им се посветува, да не биде тоа само и веднивно политички е покриено, еколошки, бил некој министер се сликал за некој проект или било што, туку длабински темите да се обработуваат и пополека, значи и читателот и граѓанинот да го едуцираат што се може да се направи околу тоа. Фотоволтаиците беа едни од најзастапената тема, ако ја наречаме еколошка, ама беа повеќе застапени од тоа кој колку ќе заработи од ако постави фотоволтаици, баш и во редакција кога се јавуваа луѓето кога пишував, беше каква е заработката, пошто луѓето не можеа да сватат дека ако произведуваат повеќе струја и ја стават на мрежа, тоа ќе ги чини многу поскапо отколку што е.
Еколошкиот момент беше застапен во однос на фотоволтаиците и сите останати обновливи извори на енергија. Меѓутоа се поставува прашање и во однос на тоа дали земјиштето било обработливо и не било обработливо, иако никој таму со години ништо не обработува. И некако не беше баш на она задоволително ниво, иако јас се надавам дека има некакво влијание. Оваа година, значи, гледам дека овие што продаваат дрва за грејење се жалат дека е намалена побарувачката, значи се помалку луѓе бараат да купат дрва за грејење. Веројатно, едно од тие мерки што се во однос на фотоволтаиците и во однос на инвертерите даваат резултати, колку и да ги критикуваа луѓето, пошто никако во ово обштество склони сме кон критика, која и да е мерка, постои некој сумнеш, постои нешто зацкриено. Меѓутоа, мислам дека тоа, особено, ова е прв пат да прочитам дека побарувачката на дрва е намалена. Значи, иако ми беше едно од феномените, затоа што, мислам, ќе кажам еден личен пример, моите живеат во Ѓурче и улицата која што имаме спаѓа под град Скопје, пошто е поголема, до сега е трипати асфалтирана и трипати ни беше кажувано дека ние ќе бидеме приклучени на централно грејење, меѓутоа никој пат никој не постави цевки. Значи, ја, ниве, со мој веќе 30 години, значи цел живот чекав да се приклучиме ние на централно грејење и тоа да биде, бидејќи куќите реално потешко може да ги загрееш ако не користиш некој појак извор на топлина. Но со текот на годините, иако тоа имало фасада, или со текот на годините, со целото тоа зборување дека потребно е да се постави добра изолација, се променија прозори. Значи сега да речеме таа куќа супер се загрева со две клими инвертер и некако малку се облажи оној момент на кој што јас најмногу се радував, нели, дека и куќите таму ќе се приклучат на парно грејење, што го приклучувам кон првиот дел кога зборував дека потребно е да се има стратегија, затоа што 40 години да речеме се немало стратегија дополнителни корисници да се приклучат на парно грејење за да се намали, добро, во меѓувреме имало револуционерно со производство на климите, значи имало други алтернативи начини на алтернативни начини на загревање. Меѓутоа, не се направила стратегија ако веќе се прекупува таа улица, ако веќе се асфалтира наново, зошто да не се постават цевки, на тој начин би им се намалила цената на потрошувачка на останатите корисници на парното, кои што се ги чувствуваме малку како привилегирани, или во центарот, во автокоманда, аеродром, не знам докаде точно, пошто некој се исклучија сакајќи да не навлегува, меѓутоа се чувствуваат како привилегирани и секоја година, значи, цела Македонија е оптеретена со нивното парно грејење. Сега може би ова звучи малку сурово, меѓутоа сепак е премал бројот во однос на бројот на жителите и постои фирма од типот топлификација, значи ние се бавиме со тоа дали ќе се набавел јаглен, мазут, на што ќе се грееме и на се, а можело да се направи навистина една стратегија да се прошири таа мрежа, ќе било поевтино. Може би до сега ќе било, не знам, во светот грејењето веќе не се ни користат тие горива, се користи газ, значи можела да се гасифицира во меѓувреме, да се модернизира, можело да се користи биометан, пошто имаше и една стратегија уште пред, јас се сеќавам дека одевме пред, не знам, 2012 или 2013, имаше стратегија Дрисла, да речеме, да се селектира отпадот и таму да се направи една централа на биометан, која што ќе загрева одреден дел од Скопје. Значи, па се враќаме на тоа, имало низ годините, меѓутоа стратегиите и некако целиот тој систем на градов Скопје е останат на развојот на тој број на жители, а бројот на жителите е навистина зголемен, ама па е зголемен не е хоризонтално, туку некако е натрупано тоа зголемување, вертикално да го наречам, може би во подцентралните подрачија, во аеродром, и искрено, не знам, за тоа решение, за таа пренатрупаност, не знам. Веќе ги ја начна темата за злоупотребите. Колку се злоупотребува?
Дали тоа го прават само локалните самоуправи, локалните шириви, секои поради своји цели, кои што нели, може да бидат политички, меѓутоа може да бидат еколошки несвесни и така натаму, и на кој се друг начин може да се злоупотребат за неполитички, за не зелени идеи. Значи, за нешто што ќе добивање на моќ, добивање на повеќе гласови, на популизам, и колку се злоупотребува генерално. Дали тоа го прават само локалните самоуправи или тоа се прави на државно, централно ниво? Злоупотребите во однос на зелените агенди? Да. Па да, мислам дека се прават злоупотреби, тоа не се прави само кај нас, секаде се прави, пошто таква е склоноста на луѓето, нели секогаш да ги наоѓа тие кривини, не мислејќи никогаш дури на последиците кои што се. Меѓутоа се прават и свесни злоупотреби. Јас не знаев за оваа мерка на кисела вода дека субвенционирала дрва. Може би е, мислам, не ве ќе искоментирам, може би градоначалникот сака да спаси, бидејќи се жалат луѓе во кои што може сака да ја спаси, да не продажбата. Гранката и продажбата. Но се прават злоупотреби во многу аспекти. Се прават злоупотреби прво во однос на комуналиите. Значи таму кои се во однос на зелените агенди. Да речеме, иако според закон треба да има зелена површина, ние многу ретко ги гледаме тие околу зградите и зелените површини и воопшто. Значи има, мислам дека во законот и во однос на еколошките градбите и материјалите кои што треба да се користат, меѓутоа се прогледувани с прст и низ цел, тој еден синџир, значи на проверки кои што се случува на било што, започнувајќи да речеме од зградите, затоа што еден концепт на еден град според мене не е само ние, на пример, Скопје не можеме да го направиме центарот пешачка зона, затоа што сите фирми се натрупани тука во центарот и имаме и граѓани кои што да речеме нема да можат да си пристапат до своите домови. Значи, не се ширело Скопје како што требало да се шири, меѓутоа продолжува повторно да се шири онака како што не треба. Зборувам зградине кои што се карши Holiday Inn, зборувам кај Ранстор, значи таму е додадена дозвола, на зелена површина е дадена дозвола за градба на згради и на уште еден трговски до друг трговски. Сам out of логика е сето тоа и воопшто нема никаква зелена површина тука во околината. Не знам дали сте виделе, освен тие паркчињата на тие што се по старите згради. Според мене тоа е исто така една злоупотреба која што допринесува се за неспроведување на тие зелени агенди и неможност да спроведување во иднина за тоа што ќе се ставите во положба сега да ги рушите тие огромни висококатници за да ги спроведете зелените агенди кои што се однесуваат на центарот или не се однесуваат на центарот. Ние имавме ветување дека приоритетиве на, сега ќе ја коментирам, сегашната власт градоначалничка, дека зелената агенда не за ќе биде во најголемиот фокус. Ние не видовме ништо од фокусот на зелената агенда. Да, кажа дека ќе притвори пет, односно ќе изгради пет мегапаркови. Едниот таму бевме, ние го сликавме буквално през затрупано ѓубриште, од кој што вереја пластични шишиња. Тој во Гази Баба, мислам дека шест пати до сега го најави дека ќе почне да го гради, меѓутоа не знам до каде се, не можеш ни да проследиш тоа. Рече дека за 87 или 85 дена ќе ги исчисти сите депони. Ги исчисти, може би, дел, меѓутоа ние повторно си гледаме депони, затоа што сфативме дека општините, и тука и тоа е измам, општините, кога се случи протестот од комунална хигиена, нели Дрисла не ги примаше, не го примаше ѓубрето, пошто општините немале платено сметки за собирање на тој отпад. Излезе дека општините собираат пари од граѓаните и воопшто ги трошат, еве на пример за дрва или за било што, меѓутоа не платиат да биде отпадот однесен до Дрисла, која што во моментов каква таква, значи Дрисла не е единственото место каде што може да се одложи тој отпад. Имате вие општински камиони, ние ги имавме на видеокамера на градско објавени, општински камиони кои што го земаат ѓубрето, да речеме, шутот од нели некој реновира гради, се јавува пошто има таков број каде што може да се јавиш за одлагање на тој шут и забележа на камионот дека го носи на некоја друга дива депонија. И сега решението, пошто изгледа не успеа во тие 87 дена, ама поминаа и две години, не само 87 дена, е сега реши комунална полиција.
дека ќе воведува, иако тоа беше и од предходно една од мерките, мислам дека и на предходниот градоначалник за комуналната полиција. Не знам комуналната полиција колку тоа ќе го реши или тоа е само уште една мерка за вработување, а не системско решавање на проблемот со ѓубрето. Најголемиот проблем е, па сега да речеме во градот, што го имаме некомуникативноста, значи на градот. Сите овие институции, да речеме, ако се јавите вие во паркови и зелени, но побарате некоја информација, или се јавите во било кој од јавните предпријатија, никој од тие јавни предпријатија нема да ви даде одговор, тоа дека не добие дозвола од градоначалничка. И вие не можете дури, не зборувам како новинар, воопшто не можеме, дури ни како граѓанин, јас ги гледам и сајтовите, тотално се сменет и сајтот на град Скопје е тотално сменет, значи ги нема оние, како предходно што имаш информации, каде да кликнеш, каде да се информираш, што да направиш, да не мораш секогаш да се јавуваш на телефон да ти објаснуваат, а и да се јавиш, ги нема, значи, буквално, јас сето тоа го бројувам во злоупотреба и во саботирање на функционирање на градот, ама особено зелените агенди, пошто се е тоа зелена агенда. Ние се бориме да бидеме европски град на културата. Сега ќе речеме тоа може и друга тема, но и воопшто не е друга тема. Како ќе привлечеме ние тука гости и туристи и било што, кога немаме еден јавен превоз како што треба. Значи, јавниот превоз ние, мислам дека најкатастрофа од сите балкански држави. Сите се модернизира и тие што не беа толку модернизирани, ние останавме на кинеските автобуси кои што возат со отворен капак затоа што ќе им се загрее моторот и може да се запалат и возат на нафта. Единствените нови автобуси се тие автобуси кои што се на метан, кои што требаше да бидат дел од оној пакет и со БРТ и со било што, ама БРТ не се прифати од новата градоначалничка од ИНЕЕТ. Значи, некако све ми е тоа, све ми спаѓа во злоупотреба, ама во злоупотреба не само на зелените агенди, туку злоупотреба на граѓаните. Затоа што во рамки на тој БРТ требаше да се санира и мостот со Обединети нации. Значи, и тоа виси во воздух. Е, сега и таму, ако се случи нешто како што се случи со овој мост од Беласица, повторно ќе чекаме, ќе биде заглавен, значи, нема, едноставно, како да ви кажам, некогаш дури ме депримира кога зборувам за ова и може би зборувам за многу теми одеднаш, ама сите ми се врзани една со друга, затоа што тоа те спречува да функционираш во општеството како нормален човек и воопшто да се бориш за своите едноставно права, како човеково право да стигнеш на време на работа, да се возиш со незагаден, со автобус кој што не загадува, или што и да е, значи, некое превозно средство да стигнеш на време, не да чекаш на автобуската по половина час, по 45 минути, да чади, да нема клима уред на 47 степени, па вратите да се отворени, значи, ништо од тоа едноставно не се спроведува. И се е тоа злоупотреба според мен. Најпопулистичко беше ветувањето за бесплатен јавен превоз за сите граѓани, што според мене уште тогаш беше популистичко и економски смешно, затоа што уште тогаш знаевме која сума му е потребна, не знам како беше, на 30 милиони за тоа годишно, за да функционира тоа предпријатие. Сами знаеме дека билетот е прилично ефтин. Значи, треба да бидеме свесни дека ако сакаме тоа предпријатие да функционира и да имаме подобри автобуси, треба малку и ние да инвестираме, значи не може да се возиме за 25 денари. 250 денари е билет со 10 возења. Јас разбирам, значи, повторно да не навлагам во стандардот, меѓутоа да ветиш дека бесплатно ќе биде јавниот превоз за сите, е исто така една страшно популистичка мерка која што мислам дека и тие некои бесплатни промотивни возења кои што се на тоа предпријатие му создаваат плюс дополнителен трошок и не може да се одржува. Се надевам дека кога ќе го одвојат буџетот кој што е за овие еколошки зелени политики и слично, нели постои план да се одвои па да располага директно Министерството за животна средина, па јас се надевам дека тогаш многу полесно ќе им бидат достапни тие програми и полесно ќе може да се спроведат барем некои од законските решенија. Мислам, ова е само надеж. Треба да вложуваме во многу сектори, ние многу заостануваме, значи, меѓутоа, ако треба да почнеме, барем да го решиме проблемот со ѓубрето и да почнеме да правиме некакви пари од ѓубрето, бидејќи имаме примери на фирми кои што во земјава произведуваат струја од ѓубре, а може да се произведува и топлина.
Така да можеме да почнеме од тоа, првично со соодветна селекција барем на одредени типови. Добро имаме ние на пластика и на стакло, меѓутоа барем на одредени типови и со реформа можеби на Дрисла со помош на град Скопје или и заедно со Министерството за животна средина за останатите градови, се со цел ѓубрето да биде нешто кое што од кое што ќе видиме бенефит и да се навикнеме нели да создаваме и креираме што е можно помалку ѓубре, тоа да не биде целта. Мислам дека тоа е наједноставното нешто од кое што можеме барем да почнеме.